На прсти се бројат македонските фирми што им продаваат на странските фабрики во индустриските зони и надвор од нив. Соработката е далеку под задоволителното ниво. Недостатокот на стандарди, кадар и технологија се главни проблеми кои ги спречуваат да станат дел од синџирот на снабдување на странските фирми. Денеска и утре 100 македонски, 34 странски и 15 компании директни инвеститори во земјава ќе имаат преку 400 средби на кои ќе бараат можности за соработка. Според Асоциацијата на метална и електроиндустрија, која го организира овој настан, досегашните ефекти се склучени сделки во вредност од 500.000 евра. Да се стане странски добавач или сериозна извозна компанија е многу скап, но и долг процес и значи едно континуирано учење, е процес кој што може да трае и 10 и 15 години, така што е корисна инвестиција, меѓутоа не е инвестиција што веднаш дава резултати. Надлежните тврдат дека прават доволно за поврзување на домашните со странските фирми. Кога почнало да се организира ваков настан, само една компанија од Северна Македонија направила договор со странска компанија за да стане негов добавач. Секоја година тоа се зголемува и претходната имаше десетици компании кои веќе потпишале договори, а ние очекуваме и секако со соработка со нашите меѓународни партнери, секоја година наредна тоа бројка да се зголеми. А оваа година ние ги зближуваме, ги зближуваат, значи, организаторите, нашите компании и со регионалните и така заеднички да настапуваат во европски пазари, но и во глобални пазари. Странците, но и домашните компании неколку пати критикуваа дека за нив најголеми проблеми за ширење на бизнисите се политичката нестабилност, селективноста наместо владеењето на правото, честите даночни промени без консултација со стопанството. За странците голем проблем е немањето на квалификуван кадар за работа. Германската комора веќе е вклучена во обезбедување на дуално образование по германски терк, проект меѓу 10 компании и пет средни стручни училишта. Anspruch besteht, dass die Воопшто не е лесно да станете добавувач за автомобилската индустрија. Таа е еден затворен круг. Но денеска ние донесовме компании од странство, од други индустрии, кои што се нова шанса и нова перспектива за македонските компании, македонското индустриско производство. Паралелно на овој настан ќе се одржува и панелот за дуално стручно образование. Ние како делегација на германското стопанство во Северна Македонија го водиме проектот за дуално стручно образование. Веќе ни се приклучија 10 компании во земјата и пет средни училишта. Наспроти ланската година, кога странските инвестиции достигнаа 624 милиони евра, годинава состојбата е драстично поразлична. За шест месеци во земјава влегле едвај 55 милиони евра странски капитал.